Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани добар ден. Еве ги новите 70-ти на минути со вести од вашиот стар крај. Јас сум Небојша Карапеевски и еве што ви подготвив за денес. Се упокои игумен Теодосиј од Лешочкиот манастир. Поставен нов покрив на црквата Света Петка во Вратница следи реставрација на фреско живописот. Апел за донации за реконструкција на покривот на црквата Свети Спас во Долно Палчиште. Во посета на Општина Ресен, амбасадорот на Европската Унија во Македонија, Дејвид Гир. Ќе се најдат ли на црната листа на Соединетите Американски држави сите што се противат на уставните измени? А за самиот почеток, еве го обраќањето на протоиерей Ставрофор Синиша Ристоски. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Драги браќи и сестри, драги слушатели на нашето црковно радио Македонски глас, добро утро. Утре нашата Света православна црква ги празнува светите 15 свештеномаченички Тивериополски или Струмички. Светите 15 свештеномаченици чиј спомен го празнуваме утре, пострадале заради името на Христа за време на владењето на римскиот император Јулијан Остапник. Во текот на 362 година во градот Тивериопол во денешна Струмица. За време на владењето на тој незнабожички император, многу христијани кои ја исповедале Христовата вера биле подложени на големи маки, многу други од љубов кон својот народ и преданост кон Христа, макар што им ветувале награди од нечестивиот император, се откажувале да им принесуваат жртвени идолите. Оние што не сакале да се поклонат и да принесуваат жртвени идолите, бегале и се криеле по пештерите. Имало многу христијани кои го оставале своето место жителство и бегале во туѓи градови за да не се откажат од Христа. Имињата на и чиновите на светите 15 тивериополски свештеномаченици се следниве: Тимотеј и Теодор епископи, Петар и Јован Сергиј, Теодор и Никифор свештеници, Василиј Тома дјакони, Јеротеј Данило Харитон, Комаси и Евсевиј монаси и Сократ војник. Четворицата од денешните празнувани свети по име Тимотеј, Комаси, Евсевиј и Теодор не сакали и не можеле во своето место живеалиште во градот Никеа да го гледаат поклонувањето на идолите и да им принесуваат жртви на идолите и не сакале да ги гледаат големите и тешки страдања на кои не се откажувале, од кои не се откажувале од верата во Христа. Го оставиле своето родно место и заминале во градот Солун. Таму останале малку време. Солунските управители Валент и Филип, кои редовно ја исповедале императорската повелба, ги принедувале народот на сила да се поклонуваат и да ги почитуваат идолските богови. За верата во Христа Господа не сакали ни да чујат. Сакале името Христово воопшто да не се споменува во градот Солун и околината. Кога кон тие четири души од Никеа во Солун се присоединиле уште и други 11 ревностни исповедници на Христовата вера по име Петар, Јован, Сергиј, Теодор, Никифор, Василиј, Тома, Јероте, Харитон, Данило и Сократ војник, кој бил богат и образован човек, но богатството не го привлекувало. Тие 15 на души храбри и смели служители на Христа, немајки спокојство во Солун, заминале за Тивериопол, сегашна Струмица. Таму нашите богоугодно
и го нашле местото за да ја проповедат Христовата Божја наука за телесно здраве и духовно спасение на верниците. Поучувале не само преку слово, туку биле удостоени со дела да покажуваат колку е светло и силно Христовото учење. Кога Валент и Филип дознале дека од проповедниците на светите 15 свештеномаченици нивната религија што останало од дедовци и прадедовци пропаѓа, нели таа незнабожичка, а и царската повелба за поклонување на идолите не се исполнувале, се посоветувале да испратат свои луѓе во Теверопол, кои ќе преземат строги застрашувачки мерки за насила за да го натераат жителите на Теверопол да се откажат од Христо. По кратко време се предомислиле и ја променили својата одлука кога виделе дека луѓето не сакале тоа да го сторат. Така и направиле, налутени од зверени Валент и Филип наредили да ги бијат, мачат и водат во Солун. Тргнувајќи за Солун недалеко од градот Теверопол, донеле решение светите да бидат посечени со меч. Кога светите разбрали за нив, настапил последен момент од животот на земјата, се зарадувале и лицата им светнали и почнале да пеат ангелски песни со кои ги залепиле своите мачители. Тие пак не се поколебале да ги предадат на смрт. Еден од светиите по име Петар им одговорил на тираните: беззаконици, безчесници и непријатели на вистината, како имате лице и човечка совест да ја пролевате крвта на праведниците, кои немаат никаква вина, зошто да бидат со меч сечени кога тие се достојни за венци? По убивањето на сите 15 души, свети и телата им останали погребани за да бидат изедени од кучињата или од други животни. Но до телата на светиите не се доближило нити едно животно. Верниците, гледајќи го тоа чудо, по секој начин сакале да го погребаат, но се плашеле од Валент и Филип. По нивното заминување за Солун, тие нашле слободно време, ги оставиле во одделни сандаци и од озгора на капот го нашли името и титулата. Во тие закопани мошти на светите се извршени нови чуда, не само во градот, туку и во целата околина. Сите болни од телесни и духовни болести што се допреле до саркофазите добивали исцелени и го прославувале Господа Исуса Христа. Ова е исто така, се вели, жена прогледала, слепородена, исцеление добил човек на кој му бил врзан јазикот, човек што бил фатен со двете нозе откако се допрел до светите мошти, бил излекуван и човек што боледувал од кожни болести, исцеление добил и глувонем, единец на жена од главеница. Бесна жена што трчала од еден крај на црквата во другиот, била исто така излекувана откако шамијата од главата е ставила врз саркофагот. Ова е дел од животот и дејноста, драги браќи и сестри, на светите 15 теверополски мачаници. Ова е дел од нивните чуда, така постапувале од сета душа и срце за Христа, за тоа Бог ги прославил на земјата. По молитвите на сите свети и по молитвите на светите теверополски мачаници, Бог нека ни дарува телесно здраве и духовно спасени. Повелете и утре на света Божествена литургија, да ги прославиме овие 15 теверополски маченици, да се поучиме и да примиме нивната вера, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Нека ни е за многу години и да сте живи и здрави. Амин. Музичкиот дел од емисијата ќе го започнеме со новата звезда на македонската фолк естрада, Јована Богдановска, наша сограѓанка од Брвеница, која има само 17 години и, како што велат, ангелски глас. Да ја чуеме.
Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Тетовско-гостиварската епархија информира дека почина и е погребан игумен Теодосий од Лешочкиот манастир. По опелото, тој е погребан во Лешочкиот манастир. На 3 декември 2022 година, во навечерието на празникот Воведение во Пресвета Богородица, Пречиста, се упокои игуменот на Лешочкиот манастир Теодосий. Со таговна радост и неодминливо воскренско чувство во срцето го испративме во другиот вечен живот. На опелото во Лешочкиот манастир чиноначалствуваше надлежниот митрополит Тетовско-гостиварски господин Јосиф во сослужение на повеќе свештеници, информираат од епархијата. Игумен Теодосий е роден 1944 година во село Глуѓи, со родно име Димитрије Крстевски од татко Маринко и мајка Цена. 8-годишно училиште завашил во Теарце, а потоа во 1960 година се запишува во Призренската богословија, која ја напушта во 1962 година и своето образование го продолжува во богословијата Свети Климент Охридски во Скопје во 1967 година. Ракоположен е во дјаконски чин 1969 година од страна на неговото блаженство архиепископот Охридски Македонски и прв митрополит Скопски господин Доситеј во храмот Света Петка во село Туденце, а 1969 година е ракоположен за свештеник во храмот Свети Димитрий во Скопје и поставен за парох во Вратничката парохија. Во 1979 година е поставен за парох во Теаречката парохија и е назначен за старешина на Лешочкиот манастир. На 9.7.1987 година е произведен во протојерески чин, а на 5. јануари 2001 година е одликуван со градец крст. На 27. август 2009 година е замонаршен и го добива името Теодосий, а на 15. мај 2010 година е поставен за игумен на Лешочкиот манастир. Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.
Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Со донации на верници и граѓани во текот на 2022 година поставена е нова кровна конструкција и реставрација на внатрешните бели ѕидни површини во црквата Света Петка во Вратница, а следната активност е обновување на фреско живописот. Црковниот одбор информира дека благодарение на донациите на жителите на Вратница и останати граѓани, пријатели и роднини, правни субјекти од регионот, сограѓани од диаспората, посебно од Соединетите Американски држави, во целост се исплатени сите договорени суми со фирмите изведувачи на кровната конструкција и реставрација на ѕидовите. Во координација со црковниот одбор и нашиот сограѓанин Душко Синадиновски од Соединетите Американски држави се реши проблемот со финансирање на реставраторските активности на целокупниот фреско живопис на црквата. Доброволно се јавија оваа фаза да ја финансираат тројца наши сограѓани од Соединетите Американски држави, за што црковниот одбор им изразува голема благодарност. Црковниот одбор им се заблагодарува на сите донатори и активисти кои помогнаа во реализација на овој проект од суштинско значење за Вратница, информираат представници на црковниот одбор при црквата Света Петка. Со оглед на многу лошата состојба на целата живописна површина, било одлучено да се превземат реставраторски и конзерваторски работи кои ќе го заштитат културно-историското наследство од натамошно оштетување и распаѓање. За таа цел, Црковниот одбор во координација со неговото високо правосвештенство Владиката Јосиф разгледа неколку опции за изведување на овие активности. По добиените понуди, одборот реши да го ангажира ателјето Серафим од Скопје под раководство на магистерот во областта на реставраторството Дејан Крстевски. Со ателјето е подпишан договор за цената и интензитетот на работите околу реставрацијата, информираат од одборот. Целиот реставраторски зафат ќе чини 20.500 евра, подпишан е договор за отпочнување на работите и исплатена е првата рата. Активностите ќе се одвиваат согласно временските услови, но целокупниот проект треба да се заврши до крајот на 2025 година. Црквата Света Петка во Вратница е почната да се гради 1923 година, а завршена е и осветена во 1927 година. Иконостасот, сводот и олтарот се дело на познатиот македонски зограф Димитар Андонов Папрадишки. Се смета дека црквата Света Петка е единствената во Полошкиот регион во која фреско живописот е дело на Папрадишки. Маркетинг. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираа дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство.
Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Sterling Heights 586 826 8550 или пак во канцелариите на Shelby Township на 586 677 4000. Маркетинг. Следуваат две куси вести.
Поради дотраеност покривот на црквата Свети Спас во Тетовско долно полчиште ќе се менува со нова покривна конструкција, но потребни се уште средства. Црковниот одбор апелира верниците и граѓаните да донираат со цел да се соберат доволно средства. Покривот беше стар со греди кои почнаа да скапуваат од почетокот на месецов, започнаа активностите за остранување на стариот покрив. Ќе се работи на поставување на бетонска плоча и лимена покривна конструкција. Собрани се средства со помош на донации на верници, бизнисмени, преку нивните фирми, но потребни се уште средства и затоа апелираме за донации да се доврши покривната конструкција, порачаа од Црковниот одбор. Црквата е изградена 1916 година. Сите кои имаат желба да донираат, да ги уплатат своите средства на жиро сметка 240-190-117-421-478 во Унибанка. Лице за контакт Гавро. Телефон плюс 389-75-381-840. Новогодишен концерт ќе одржи културно-уметничкото друштво Кирил Печинович од ТРЦ. Концертот ќе се реализира на 23 декември петок 2022 година со почеток во 18 часот во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово. Гости на концертот се Триото Кладенец, Триото Шербет и Хорот Менада. Новогодишниот концерт ќе биде круна на 2022 година за сите успеси и постигнувања што ги остваривме дома, но и на меѓународни фолклорни фестивали, каде што освоивме бројни награди и признанија. Новогодишниот концерт ќе биде најава и за 10-годишниот јубилеј на културно-уметничкото друштво Кирил Печинович ТРЦ, кој ќе го обележи 2023 година. Наредната година бележиме една декада од возобновување на културно-уметничкото друштво. Ќе има посебна свеченост и манифестација која ќе биде организирана во мај 2023 година. Во моментот во културно-уметничкото друштво Кирил Печинович ТРЦ членуваат над 80 млади љубители на фолклорот кои со љубов ја негуваат македонската фолклорна традиција, велат од културно-уметничкото друштво Кирил Печинович од ТРЦ. Сега
маркетинг. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Максис Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг.
tama во роден крај. И ти си сине Македонче, во тебе тече крв македонска. Живеам за тебе, гинам за неа, за нашата Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Еве и две куси вести од Ресен. Општина Ресен беше посетена од амбасадорот на Европската Унија, господинот Дејвид Гир. По приемот во кабинетот на градоначалникот Јован Тозиевски се оствари средба со советниците и представниците на локалната самоуправа и се разговарало за актуелни теми и состојби во општината. Било дискутирано за ситуацијата со Преспанското јаболко, при што биле укажани реалните проблеми на граѓаните на Ресен и Преспа за пласманот на Ресенското јаболко, кој е клучот за просперитетот на Преспа, за заштита на Преспанското езеро, развој и промоција на туризмот во Преспа, како и за проектот «ЕУ за Преспа». Покрај тоа, воедно биле представени и проектите кои се реализирани со помош на Европската Унија, како што беше проектот «Зелен транспорт», кој е проект за прекугранична соработка со Република Грција, проектот за патеката на светите води, која исто така е завршена и пуштена во употреба. На оваа средба со амбасадорот на Европската Унија Дејвид Гир, градоначалникот на општина Ресен Јован Тозиевски истакна дека се надева на уште поголема соработка и поддршка за реализирање на многу други проекти во рамките на програмата на Европската Унија. Во големата сала на Општина Ресен се одржа првиот консултативен состанок за креирање на буџетот на Општината заедно со граѓаните, местните заедници, стопанствениците, невладините организации и сдруженија. Конструктивен состанок од кој произлегла доста конструктивни предлози, вели градоначалникот Јован Тозиевски. Состанок кој првично се покажа како добар пример за соработка и комуникација меѓу општината и нејзините граѓани, како имплементирање на нивните идеи и предлози во креирање на буџетот на општината. Во периодот кој што следи, ќе се организираат уште средби од ваков карактер. Сите предлози и идеи за оние кои не беа во можност да присуствуваат, може да ги испратат на следнава имејл адреса: градоначалник maimuncheresen.gov.mk.
Ова земја е на крстопат. Може да избере дали ќе се движи напред, одлучно да се справува со корупцијата или ќе дозволи шемите на корупцијата да се вкоренуваат уште повеќе, рече евроамбасадорот Дејвид Гир на пресконференција пред состанок со институциите кои имаат надлежност за справување со корупцијата, на кои ќе се разгледаат забелешките од извештајот за напредокот на Република Македонија, подготвен од Европската комисија. Според Гир, прво и најважно е да се бориме со корупцијата преку државните институции. Тие, како што тој вели, мора да дејствуваат и да го намалат просторот за корупција. Тоа значи закони и кодекси на однесување. Тоа значи стимулации за промоција на услугите и сериозни санкции за коруптивно однесување. Тоа значи спроведување. Тоа значи кога некој незаконски ќе заземе некое земјиште и ќе гради, обвинителството мора да дејствува, а судовите да реагираат брзо, без разлика кој е тој човек и колку е влијателен, колку и да е поврзан, нагласи Гир. Борбата против корупцијата, нагласи тој, е да се создаде средина што ќе биде непријателски настроена кон лошите навики поврзани со коруптивното однесување. Се работи за зацврстување на клучните системи за интегритет преку реформи на системите за набавка и финансиско управување во државата. Поголема транспарентност и развој на капацитетите на државните институции за ревизии и антикорупција. Се работи за партнерство со бизнисите, како и партнерство со слободните и професионални медиуми, кои ќе ги следат највисоките стандарди, кои ќе бидат ослободени од закани, навреди или подкуп во било која форма, рече Гир. Евроамбасадорот на пресконференција ја нагласи важноста на напорите за борбата против корупцијата. Ова е предизвик во секоја земја. Во секоја земја напорите за борба против корупцијата постојано се обновуваат и приспособуваат на новите предизвици и можности со кои што се соочуваат нашите општества, без разлика дали е тоа дигитална или зелена револуција, дали е тоа глобална пандемија, глобална енергетска транзиција или пак влијанието на руската војна против Украина, посочи Гир. Проблемот, нагласи Гир, е огромен, но како што кажа, има и напредок во изминатите години. Да се
покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени, кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг. Пази каде гледаш, око мое зла...
треба да си премногу чесен, премногу храбар или премногу наивен за да не ја сватиш сериозно намерата на Соединетите Американски држави да се стави крај на корупцијата во земјава, а која води директно кон проширување на црната листа на State Department-от со имиња на актуелни и на поранешни македонски политичари. Вака делот експертите ги коментираат земјотресите на политичката сцена што ги предизвикува новата американска амбасадорка Анчела Агелар, особено по најавата дека во земјава е присутен американски специјален тим за санкции, како и по шпекулациите дека токму на меѓународниот ден на борбата против корупцијата ќе се случи ажурирање на постоечката црна листа со нови имиња од Македонија. Според аналитичарите, да не се им во кожа на македонските политичари, како што велат, не очекува прилично бурен политички период, во кој за глава ќе се држат многу поранешни и актуелни функционери, како што велат, ќе се слуша пиштење, вриштење, дури и во најизолираните дува од недопирливите. Оти подсетуваат, конечно, ни пристигна камшикарот по кого чезнееше екс-премиерот Зоран Заев во 2018 година. Од друга страна пак, како уште една можна причина за целиот овој циркус, според аналитичарите, може да се смета и отворањето на уставот и вметнувањето на бугарите во преамбулата. Токму заради заканите дека нечие име ќе се најде на црната листа, Соединетите Американски држави сакаат да извршат притисок врз опозицијата и да ги натераат опозицијските пратеници да го напуштат ставот на партискиот лидер Христијан Мицковски и да кренат рака за изгласување на уставните измени. Gledaš li me, ah, da li gledaš, da
со Јована Богдановска и незиниот волшебен глас и единствената изведба на песната «Не плачи, мајко, не жали» го завршуваме ова издание на емисијата «Македонски глас» на Македонското радио. Ве очекувам во добро здравје и следната сабота во исто време. Пријатен ден! Душманја ске се борам да го
ни сите солзи мајчини, ни тие врели усни на нашите љубени. Ни дните со нашата челат не живеани. Не не поколеба да ги раздадеме нашите тела, да народиме дух, духот на непокорот и слободата. И тогаш, како и сега, како и секогаш, едни не предава, други не опева во песни. А ние се арчиме за Македонија.